Само 2,5 динари изнесува откупната цена на килограм праски во Росоман. Ова е поразителна цена на праските, а производителите се во тешка ситуација. Неколку дена траат нивните маки со изнаоѓање решенија за пласман на родот. Затоа и од денеска официјално започнаа протестите на магистралниот пат градско Прилеп, каде се собраа голем број на овоштари. Тие излегоа на блокади со трактори, барајќи по високи цени за нивниот производ. Праска 3 денара, 5 денара, не оде. Купци нема, си заминаа, руси имаше, сега ги нема. Зошто не знам. Да некој ден си да се интересираш, да дојдеше, че видеше шо како, че ова не е денески и вчера само, ова е вака од почетокот. Праската за 5 динара се купува по кило. Голем проблем за земјоделците и гревот е. Треба да му се помогне на земјоделците за ова, за овој случај. Сега не знам од кај потекнува проблемот, али проблем е. Не може да продадиме. Една трошок на една гајба ти е 25 денара, а праска ти ја вика за 7 денара на гајба. Решение одма, праските ќе ги фрламе. Наместо демагогија, работа и решение. Ова беа дел од испишаните пораки со кои земјоделците протестираа. Од Сдруженијето на овоштари велат дека со ваквите цени не можат да се покријат ниту основните трошоци. Праските ќе останат на нивите, бидејќи откупувачи нема, а производителите немаат никаква волја за работа, изјави Игор Милошевиќ од локалното Сдружение на овоштари. Бараме да дојде тука министерот, да дојдат новите власти, шо новата влада, да дојдат представници од власта, да седнеме, да разговараме. Ние, ако ова е сега предупредувачки штрајк, ако не бива, ќе го радикализираме протестот. Значи, ние сме во голема незавидна ситуација, немаме праските кај да ги продаваме, немаме пласман, не ги изголемија критериумите русите. Купци нема. Поддршка земјоделците добија и од локалната власт. Градоначалникот Стојан Челазов побара изнаоѓање на алтернативни пазари и интервентно решавање на кризата, а најави дека за овој проблем ќе расправаат и на седница на Обштинскиот совет. Повикуваме владата да не размислува да прави ладилници сега, туку да го реше проблемот, бидејќи на крај на криштата и слоганот во предизборието и беше дека ќе нема производител кој што нема да биде задоволен. Нас решението во септември не ни треба. Јас од политички аспект сваќам дека 100 дена не се задева една влада, ама немаме 100 дена за воа да го решиме. После 100 дена росоманци ќе бидат, односно земјоделците, ќе ги земат моторките во раците и треба да го исечат. Производителите најавуваат радикализирање на протестот, се до исполнување на нивните барања.